Значи, недопустливо е после 90 дена Стајковци и околината да се чувствува дека е немоќно да се брани од најмалата штета од врнежи, истовремено дека локалните државните институции молчат и воопшто не си ги извршиле своите надлежности. Истовремено, сакаме да потсетиме дека 36 милиона евра кои што се позајмица за оштетување на најелементарните загрозени семејства, до петокот беа само исплатени 22% и тоа на селективен начин, а истовремено селективноста е присутна и во делот на асфалтирањето, на санациите на домовите и оштета на земјоделските површини. До денеска над 500.000 хектара земјоделска површина и на земјоделците не е исплатен ни еден денар. Истовремено сакаме да апелираме дека е невозможно на овој начин државата да практицира дека луѓето на функциите кои што се наоѓаат, а треба да спречат елементарни непогоди, се поставени партиски и вршат партиски популизам, наместо да ги решаваат вистинските проблеми и проблемите кои што се од животен интерес и истовремено претставуваат голем проблем за безбедноста на граѓаните. Не е никакво оправдување дека Трансмет, единствената фирма која што во четири очи ќе го врши поправањето на северната заобиколница, а поминаа 92 дена до ден денеска, ни еден милиметар од нејзината површина на заобиколницата не е рехабилитирана, оправена и истовремено ни каналскиот систем кој што доаѓа од Скопска Црна Гора, а претставува елементарна непогода на северната заобиколница кој што претставуваше смртна заобиколница на Скопскиот регион од 6 август, во овој момент и сами може да се уверите ако поминете дека не е оправена ниту рехабилитирана.